Почитуван министер, не ми одговоривте што ќе преземете и дали нешто ќе преземете после ваквото признание дека некој вршел политички притисок и дали е тоа дозволиво, бидејќи екс-министерот кажа дека побарал оставка од директорот Васев, побарал одговорност од работата на економскиот директор и кога почнал да расчепкува за злоупотребите во онкологија, почнале политичките притисоци и следуваше смена на министерот Сали. Дали со ова се префрла одговорност, односно на владата или премиерот, со смената на министерот кој почнал да го разрешува случајот, да побара, да го разрешил директорот, побарал одговорност од економскиот директор, дали понатаму со ова премиерот, владата пробале да го заштитат тој што почнал да врши злоупотреби на клиниката и го заштитил хаосот, криминалот и, како што кажа и самиот министер, го цитирам, недомаќинското работење на клиниката. Дали после ваквата негова изјава вие нешто ќе преземете околу тоа дека некој си дозволил да врши притисок врз министер, што е, секако ќе се сложите, недозволиво. А вие како министер за внатрешни работи имате и таква одговорност. Благодарам.